Здружението за култура, уметност, наука и спорт Думон, кое пред 6 години беше формирано како проект на Здружението Мана од Струмица, како драмско-куклено студио Думон. Еве, оваа година започнува со еден нов проект, тоа е проектот Исчекор, кој е замислен да биде реализиран помеѓу мнозинството и осудените лица, односно ранливите лица, а тоа се лицата осудени кои се на издржување казна во казнено-поправната институција во Струмица. Здружението Думон започна, како што кажав, пред 6 години. Значи, досега од овие изминати 6 години имаме, ми се чини дека околу 42 претстави со учесници од, значи, најмладата популација, а тоа се децата од прво до девето оделение. И имавме исто така театарски претстави изведени од младите луѓе или, односно, популација од 18 години до, колку сега границата, ми се чини дека 30 години, така нешто, за млади лица. Активностите на Здружението пред се се насочени, значи, кон развивање и афирмација на театарската уметност, театарската игра и театарската култура во општина Струмица, нормално, и развивање на сите други уметности, затоа што, како што знаеме, театарот ги содржи сите седум уметности, значи, содржи и музика, содржи слика. Целта на проектот пред се е, значи, подигање на свеста кај јавноста за неопходноста и потребата на активно вклучување на ранливите групи, во случајов, нели, во нашиов случај на проектот Исчекор, тоа се лицата кои се осудени и се на ослужување на казна затвор, со меѓусебна работа со мнозинството, така да целта во секој случај ќе биде активно вклучување во општествениот живот, нели, после излегувањето или после одлежувањето на казната затвор во Струмица. Позитивните резултати би требало да бидат насочени и ќе бидат насочени, значи, пред се во нивното, како да објаснам, значи, преку тие активности кои ги содржи театарот или театарската игра или поставување на едно театарско дело, пред се кај луѓето кои директно ќе бидат вклучени во овој проект, ќе придонесе да себе си да се осознаат дека без разлика која била причината и, нели, стигнале таму до кај што стигнале во моментот во затворот, дека треба да не престанат да се борат, да треба да изнаоѓаат други начини и решенија како би продолжиле, нели, да го живеат животот без да навлегуваат или без, еве, да кажеме, без да влегуваат во проблеми. Имаме јавен повик до сите заинтересирани граѓани кои сакаат активно да се вклучат во создавањето на едно уметничко дело, во случајот тоа е театарска претстава, нели, луѓе кои, еве, сакаат да се испробаат на сцената, сакаат да бидат актери. Значи, намената, целта на овој проект е да се вклучат луѓе кои се над 18 години, односно веќе, како да кажем, созреани личности, нели, бидејќи се работи за ранлива група која е малку комплицирана. Така да, еве, користам приликата да ги поканам Струмичани, сите они или сите они кои се заинтересирани за театар и за театарска уметност, да се пријават во просториите на НУЦКА Антон Панов или да ги искористат телефоните 078467240 и 077, некаде имав тука запишано. Ајде беше сега. 077 552 919 или на Facebook Думон Струмица.